Па со Зоран Старевски се тушиме над две години. Беше изречена на една негова пресконференција многу груба, според нас, онака флагрантна, неприфатлива изјава, како да кажам, опис на дестојањето на ГЕМ, на нашата цивилна иницијатива. Бевме обвинети дека сакаме да го рушиме уставниот поредок, дека сакаме демократски избраната власт да ја баш да ја рушиме, и дека сме споени со некаков, не знам точно што е тоа, надеж, она, проектот СДСМ, некакви словенци као, и ние сме биле ГЕМ дело тоа. Тоа беше она флагрантно кажано, се разбира, ништо од тоа не е вистина. Особено не загрижи, тоа според мене е страшно, и заради тоа сме толку упорни во обстојувањето на процесов. Не загрижи тоа што не обвини за рушење на уставен поредок, и тогаш на вистина до нас извадивме од памет, како да кажам, очекувавме полиција следното утро на врата. Ама и овој другиот дел на неговата пресконференција, кај што не оклевета дека сме продолжена рака на СДСМ и дека сето тоа се некакви стратегии за рушење на власта, е исто. Мислам, не само што е невистинит, туку е перфиден, она, и перфиден, навредлив и груб. Мислам, апсолутно. Крочишта до сега имало. Имавме според оној стариот закон, исто не се појавуваше воопшто. Не знам колку пати, сигурно 5-6 пати ги ескивирал. Сигурно имаше оправдување? Па мислам дека нему се ни потребни. Знаете и каков е односот овде, мислам, ко ние да сме, мислам, таков впечаток имам. Ко ние да сме тужени, а не да сме... Мислам, они се заштитени мечки, имам впечаток. Мислам, власта и луѓето од ВМРО, ДПМН е така што, еве, тоа трае две години, се ванили нов процес практично од кога се декриминализира законот за клевета, така што ќе видиме, ама ја не очекувам. Не очекува да се појави. За тоа не сум сигурен, ама бидејќи толку многу време помина, стварно има логика и да не очекувам, но ви велам, тоа што нас не тира да издржиме во борба, мислам дека е принципијална. Мислам, не е тоа само еден случај, нели, ние да окружиме Ставрски и да добиеме обештетување, току мислам дека е многу важна во принципијална смисла, дека моќник, особено толку високо позициониран, втор човек во државата, нема право, мислам, никого, особено луѓе кои немаат врска со тоа, кои се од невладин сектор, цивилни иницијативи, на тој начин да ги клевета и да ги омаловажува. Така што нашата борба е принципијална, ја дури би рекол историска во некоја смисла, и да и тоа и сакаме да го добиеме, за никој веќе да не се осмели на тој начин да се бламира. Имаше денеска изведување на докази. Изведе докази тужината страна, правата не изведе никакви докази. Мислите ли дека располага со некакви докази што ќе ги каже на следното судско рочиште на распитот за тоа што го тврдел на пресконференција? Не, Ставрески нема никакви докази. Нивната одбрана се базира на, како кажам, на неговото право на политичко мислење, ама тоа не беше политичко мислење. Ние како ГЕМ не сме во таа политичка борба, и баш како формулациите кои тој ги употреби немаат никаква врска со политика, беа она баш етикетирања, беа жигови и беа страшни. Бидејќи ви повторувам, бевме обвинети за рушење на уставен поредок и рушење на легално избрана власт. Така што тоа е тероризам. Тоа се најтешки можни обвинувања. Така што он тоа не може да го брани. Може со она нели стеснета свест, со афект, со такви ствари, и тоа би го разбрал, бидејќи мене тој човек ми личи дека е склон кон изјави во афект. Така што тој би го разбрал, но не знам тоа судот како ќе го прими, но неговата одговорност како втор човек во државата е огромна. И не му дури афектите, според мене, не му се дозволен. Мислам, можам човечки да го разберам, ама вака ко актер во общественото поле, тоа ми е сосема несватливо.